Заледени улици, автопати, долги колони со возила и нерасчистен снег. Ваква е сликата по Пладнево, низ Скопјено и низ другите градови. Граѓаните се прашуваат дали оваа зима снегот ги изненади надлежните институции кои треба да го решат проблемот со снегот и мразот на патиштата. Големи наслаги од снег нема на споредните улици, туку и на дел од булеварите и автопатите. Обиколницата кај Скопје пред камерата на Алфа делуваше како лизгалиште, а возилата едва се движеа. Слична е сликата и на автопатот кај Смоквица, каде снег и лед беа долж скоро целиот пат. Социјалните мрежи вријат. Скопјани се жала дека попладне во главниот град на Македонија бил целосно блокиран, и тоа поради наносите на снег и лошо пренасочување на сообраќајот. Од град Скопје се правдаа дека денеска се фрлени 260 тони сол, а надлежните се којдневно фрлале сол на така наречените црни точки, односно на места со можност за замрзнување, односно во близина на водени површини. Од град Скопје вела дека за оваа зимска сезона се обезбедени 4000 тони сол, што заедно со преостанатите количества од минатата сезона изнесува 4500 тони сол, како и 300 тони леден асфалт, па и апелираа до граѓаните, куќните совети и собствениците на деловните објекти да се придржуваат до закон обврска за чистење на снегот од приодите до нивните објекти. Инаку пред 4 дена големите наслаги на снег ги отсека од патната мрежа дел од селата на Скопска Црна Гора, докаде не може да се стигне ниту со теренски возила. Па жителите на селата апелираа до надлежните да го решат проблемот со кој се соочуваат, бидејќи резервите со храна им се при крај, а и дел од мештаните вела требало да посетат лекар, но заради нерасчистените патишта не биле во можност.